Граѓаните се охрабруваат да ја пријавуваат корупцијата во антикорупцијската комисија. Се поголем е бројот на граѓани кои испраќаат пријави со доволен материјал за антикорупционерите да отворат постапки. Председателката на Државната комисија за спречување корупција Билјана Ивановска за телевизија 24 вели дека за разлика од претходно, кога доставувале анонимни пријави но и постари од 10 години за кои поминал рокот, сега оваа слика се менува. Како поминува времето, граѓаните веќе доставуваат поквалитетни и со повеќе информации пријави. Тоа исто е многу важно, затоа што имаше и период кога беше голем бројот на пријавите, меѓутоа со оскудни информации плюс анонимни и ние не можевме понатаму како да ги доистражиме тие случаи. За нас пријавите од граѓаните се многу важни заради тоа што преку тие пријави ние ги детектираме и појавите кои што се несоодветни во општеството и кои што треба да се санираат на одреден начин. Според Ивановска, охрабрувачки е податокот што после повеќе години Македонија добива повеќе поени на извештајот на Transparency International за мерење на перцепцијата на индексот на корупција. Предупредува и дека не треба да не заслепува растот, бидејќи има фактори кои тежат во општеството, а за кои треба многу работа со цел да се искоренат. Ова е само еден ориентир дали се движиме ние во позитивен правец, односно дали спроведуваме соодветни политики за да се бориме против корупцијата, но никогаш да не заборавиме и да бидеме свесни дека треба уште многу за да се избориме. Да не не заслепува сега резултатот, затоа што ризичните фактори кои што на кои што постојано укажуваме, а тоа се политичкото влијание, неказнивоста, недоволниот интегритет, потребата од поголема транспарентност, и конечно злоупотребата на дискреционите овластувања се уште многу тежат во општеството и многу треба да се насочиме кон работа за да се елиминираат овие фактори. Државната комисија за спречување на корупција во моментов има отворено околу 1000 предмети по пријави и вкупно 1138 по собствена иницијатива, од кои 710 се однесуваат за недоставени анкетни листови за имотна состојба. Антикорупционерите решили околу 1500 предмети. Во борбата со корупцијата судството е значено како слаба алка. Токму по решени коруптивни случаи требаше да проработи и бројчаникот кој во 2020 година експеримерот Зоран Заев го постави на триумфалната капија, а кој никогаш и не проработи. Индексот за перцепција на корупцијата во Македонија се мери од 2003 година. Од тогаш остануваме заглавени на истите места, помеѓу 111-то минатата и 66-то најдобро во 2015 година.